Премиерот Зоран Заев вчера побара и од парламентот доби доверба за неговата влада. Ненајавениот политички маневар на премиерот денес во емисијата Утрински брифинг беше коментиран од пратеникот на ВМРО-ДПМНЕ Иван Јорданов. Тој е прв премиер кој што неслучајно го бара ова, затоа што не е сигурен во своите пратеници. Па јас би рекол повеќе дека математиките му се веќе пресметани, па со тој поток ако е бил сигурен, е бил можеби само во овој даден момент. Според Јорданов, наместо премиерот Заев самиот да си ја проверува довербата, треба да направи нешто друго. Начинот на кој што треба тоа да го прикаже е да набави вакцини, да го имунизира населението, да ги задржи работните места, да ја раздвижи економијата во Република Македонија како што се најавува, а не да со ефтини популистички трикови да прикажува триумфализам. Во однос на најактуелната тема пописот, Јорданов образложи зошто тој во овој момент не треба да се спроведе. И затоа што реално во Република Македонија пандемијата зазема нов бран. Гледате дека драстично се зголемуваат бројките на ново заболени лица. Се отежнува можноста за реално попишување на населението, теренско попишување. Дадовме и наш предлог, ако навистина сакаат да направат статистичка операција, зошто не направат електронски попис со дополнителна теренска проверка на остатокот од податоците за кои што им се потребни за спроведување на овој закон. Но очигледен е политичкиот договор кој што на почетокот го спомнав помеѓу ДУИ и Социјалдемократскиот сојуз.